Дзидот како сведок. Орхан и соседовото дете Ерол многу се спречкаа. Уште еднаш не излегувај ми пред моите очи, рече Ерол. Не сакам да ти го видам ни лицето, рече Орхан. До тој ден Орхан и Ерол беа најдобри другари, а на дзидот од деветкатницата беа напишани следниве зборови. Орхан и Ерол се вистински браќа. Орхан сега почесто поминува крај овој дзид и се сеќава на оној убав сончев ден, кога се беа родиле овие зборови. И Ерол секогаш при одење на училиште наоѓа можност да помине кај истиот дзид, каде што се сеќава на денот кога ги напишаа горните зборови. Чичкото поштар по се изгледа дури утрово дознал за караницата помеѓу Орхан и Ерол, па напиша: Орхан и Ерол се многу грди откако се скарани. Но Орхан и Ерол денес напладне заедно се вратија од училиште и заедно на дзидот ги напишаа следниве нови зборови. Орхан и Ерол се многу убави откако се смирија. Попладнето врнеше дожд и сосем се избришаа зборовите што ги беше напишал чичкото поштар. Додека она што заеднички го напишаа Орхан и Ерол, блескаше повеќе од што порано.